Plohtava mogu, očekuvala ovakve metode? Ne, ne očekuvala. Ne takve metode? Ne očekuvala ovakve metode, zato što ние излегуваме миролюбиво, кажуваме, во овој момент сметаме дека вака ќе биде по-добро за земја. Ради го? Ова не го очекува. А за земјата сте што сте од една кој не, тоа не е. Не, не, не. Премалку се гръпна за. Господа, имаше ли те информации, меници, подпишување, слични работи? Не, не ведувам, мислите на раповодителите да ги направиле? Немаме информација за такво нешто. Немаме информации.